Еј, интернет, шо правиш? Во ова јубилејно, прво јубилејно, ова обраќање до јавноста ќе го почнам со противпожарните апарати. Во секој автомобил задолжително е да се носи противпожарен апарат, што ме доведува до прашањето зашто би носел противпожарен апарат? Да не случајно налетам на некој близок роднина на Јан Палах? За сите што сакате да дознаете кој бил Јан Палах, посетете го линкот од страна. Океј, после долго размислување зошто би требало да носиме ПП апарати во багажник, дојдов до логичен одговор. Со новата одлука да се дозволи увоз на автомобили стари 15 години, постои добра опасност да возиш, возиш, возиш и да ти експлодира колата. Никогаш не се знае. Втора работа, не успеавме да договориме кога ќе ги играме евроквалификациите во фудбал, односно нивните термини. Нашиот предлог не им одговарал на Ирците, Словаците и Арменците. Па нормално, очекувавме да ни се буни Андора. Тимот што е составен од доктори, молери, актери и пожарникари, е, тие треба да си носат ПП апарати во кола. Кога нашиот селектор Мирсад Јунус на андорците им рекол: „Ајде да се договориме кога ќе ги играме натпреварите“, знаете што му кажале? „Абе, кога сакаш ќе играме, само гледај да не сме на работа.“ Трето, почина Ксенија Пајчин, Бог да ја прости. Патем, која е Ксенија Пајчин? Не ми е тоа поентата. Вчера на наша телевизија направи фул медиско покривање на овој настан. Ма емисии во живо, ма јавување од Белград. А, од таму ли била? Натажени водителки, манџа со сите зачини. Ме потсети на CNN и ураганот Катрина од 2005. Работава отиде до таму што пуштаа слики од пеачката, а во позадина одеше Don't Cry од Guns N' Roses. Да, тоа ќе не расплаче. Народот може да го издржи тоа што едва скрпува крај со крај. Не знае дали платата ќе му касни два месеци или повеќе. Онур и Шехерезад раскина. Ах, каква трагедија. Народот можеше да го издржи сето ова, но сега е веќе премногу. Многу наскоро ќе тргнат серија реклами што ги работевме за Бум ТВ, а ако сакате да ѕирнете нешто на кратко, сега е моментот. Здраво, ние дојдовме кај баба Ратка. Во село Троло. Ќе пробаме ли да го направиме сега Бум ТВ тука? Пробајте, ако може да го направите, ако. Баба Ратка е закон. Благодарам што ме гледавте, бидете здрави, среќни и весели и купете си ПП апарат. Не заборавајте да стиснете subscribe, а ако сакате добра музика, слушнете го Марко Миличевиќ со Why Don't You. Чао!